Тензично е во срцето на Каталонија. Масовноста на протестите каква што не се памети и жестоките судири со полицијата наговестуваа дека и деновиве нема да има мирни предвечерија во Барселона. Четвр ден поред илјадници млади демонстранти, предводени од групата Цунами Демократик, ги окупираа улиците. Се фрлаа молотови коктели и се пале автомобили во знак на револт на одлуката на Шпанскиот Врховен суд, кој одлучи за дрешетки да стави 9 политички лидери кои стоја зад неуспешниот референдум од 2017 година за отцепување на покраината. 7 años en este proceso independentista, estamos hartos. Solo recibimos represión por parte de España. Queremos plantar cara ya. Sí, vamos a salir heridos, pero aquí nuestros huevos, ¿sabes? Ya estamos muy cansados. До сега најмалку 96 лица се повредени во протестите низ целиот регион. Првиот човек на Каталонија, Квим Тора, истакна дека изречените казни на лидерите не ги плаши властите да организираат нов референдум. Во меѓувреме ги повика демонстрантите да запрат со вандализмот. По нови испратениот налог за апсење пак, екс-лидерот на Каталонија, Карлес Пучдемон, денеска доброволно им се предал на правосудните органи во Белгија, каде 2 години се криеше од шпанските власти, но се противи на обидите да биде вратен назад. Лошата политичка состојба удри на спортот. Челниците на Ла Лига одлучија да се одложи мега дербито меѓу фудбалските клубови Барселона и Реал Мадрид, кој беше закажано за 26 месецов. Двајца фудбалери на каталонската гордост, Жерар Пике и Осман Дембеле, дури одбиваат да тренираат во знак на поддршка на протестите.